Навистина жалам што се уште во 21-виот век и во годините во кои што живееме треба да докажуваме и да разговараме зашто жените треба да бидат вклучени во општествено-политичките процеси и текови. Сметам дека секоја жена треба да биде онаму каде што таа смета дека треба да биде и согласно незиното образование, компетенции, представителност и сето она што го носи во себе како квалитет и убавина. Од тука на младите девојки и на жените можам да им препорачам само да бидат упорни, истрајни и да не отстапуваат од својата борба, затоа што местото на секоја жена е во општествено-политичките случувања и е на масата каде што се носат големи и крупни одлуки. Мојот пример како млада политичарка која што успеала да се избори да стане и председателка на политичка партија, нека биде еден добар пример или мотив за многу млади девојки, за многу жени да се охрабрат, да го кренат својот глас и да пристапат во процесот на донесување на одлуки, да се вклучат во општествено-политичките текови. Моето лично искуство е дека успехот и среќата одат рака под рака и дека што повеќе човек знае да се направи да е среќен, тоа повеќе е успешен. А научете да бидете среќни во својот микросвет, односно во собствената кожа, за да ви биде убаво секогаш и да не зависите премногу од надворешната околина. Јас сум се спротивставила на стереотипите на една мала средина како што е Охрид и во однос на приватниот живот и во однос на професионалната кариера и мислам дека сум успела да бидам успешна и среќна со мојата работа, со мојот начин на живот, кој што ме однеса на многу страни и во светот и во нови некои предизвици. Оно што е најново, јас се охрабрив да се запишам на 58 години на докторски студии и сега за 8 март да полагам 3 испити точно на празникот на жената. Мислам дека е успех човек да гледа визија и во овие години натаму за нови успеси, за нова среќа, бидејќи само тоа може да го направи животот убав. Жените денес смело ги уриваат стереотипите и бариерите во професија каде доминираат мажи. Затоа ги охрабрувам сите девојки да не се плашат да тргнат по своите соништа и цели. Оставете нека ве води срцето и тоа ќе го најдете самиот патот. Нема машки женски професии, можете да бидете се што ќе посакате. Само напред. Да си жена е голем и убав предизвик. Да се биде жена со попреченост значи ризик за повекекратна дискриминација. Затоа единствениот хендикеп во животот е лошиот став. Затоа имате секогаш убав и позитивен став кон животот. Никогаш не е доцна да ги исполните вашите сништа. Никогаш не се откажувајте од тоа што сакате да бидете. Не се задоволувајте со тоа што сте. На денот на жената би ти порачала да се бориш како жена. Би ти порачала да ја освестиш собствената женска магија. Би ти порачала да ја прифатиш и сватиш жената во себе си. Таа постои секој ден, таа постои секоја секунда и биди горда на неа. Биди горда на тоа што си ти прифатија и носија гордо. Бори се затоа што ти ја имаш таа моќ. Би ти порачала да направи секој ден нешто за таа жена што ја имаш во себе. Би ти порачала не да го чека само 8 март за да нешто се оствари, затоа што со ништата немаат години. Верувај и таму си, веќе си на врвот.